Повеќе забава и уживање за помалку пари. Почна сезоната на релаксација на градскиот базен во Штип. Годинава со цени драстично пониски од ланските. Намалувањето на сезонските и рекреативните карти за околу 30% од минатите години кои што се биле. Една дневна карта чини 50 денари, значи во периодот од 10 до 17 часот работи базенот, во кој што има обезбедено, значи, спасувачка служба која што работи цело време за време на активностите кои што траат на базенот. Како и секоја година, и оваа активни ќе бидат школите за пливање. Шемата ја вклопуваме со две групи непливачи, полупливачка група, тест селективна група, значи за можност да се вклучат во тренажен процес со соодветни, нели, тренинзи и обуки од наша страна. Така да ги повикувам сите заинтересирани кои што сакат да бидат дел активни во пливачките школи и активни дел во полупливачките на пливачкиот спортски клуб Челични. Од 10 јули веќе почнуваме со континуирана работа. Годинава базенот ширум ги отвора вратите и за оние кои сакаат да уживаат покрај вода, но сами не можат да си го дозволат тоа. Децата со посебни потреби и другите деца од ранливите категории ќе бидат бесплатно вклучени во системот на пливање овде, значи, како и во обуката на децата за пливање со децата со посебни потреби, така и за време на дневниот период на денот додека трае базенот. Дневната шема е само дел од овогодинешната понуда. Она што е исто така многу атрактивно се ноќните забави. Оваа година планираме многу богата програма, исполнета секој викенд со бендови од Македонија и пошироко, Србија, Балкано. И исто така планираме некои поголеми концерти, Лапсус бенд ни е во план во август месец. И сѐ ова зачинето со богата понуда од храна и пијалоци. Оваа година покрај освежителните пијалоци нудиме и порција морски плодови, други главни јадења и предјадења, нудиме порции помфрит и некои други јадења. Забавата почна, времето оди во прилог на сите оние кои сакаат да уживаат и да се забавуваат покрај вода. Летото е долго и топло. Разбијте го секојдневието со нешто навистина добро, со понудата на градскиот базен.